Дејноста компјутерско програмирање и консултантски услуги и понатаму се качува високо во сферата на платите. Последните податоци потврдуваат дека овде платите во ниту еден момент не стојат во место. Популарните компјутерџи се бараат се повеќе, а тоа секојдневно им ја креват цената. Големата побарувачка засега тие добро ја наплаќаат и полека, но сигурно со платите достапни стануваат само за најмокните компании. Еве зошто. Нивната просечна плата пред само 2 месеци изнесувала над 76.000 денари или 1239 евра. Веднаш до нив со просечни 927 евра вработените во дејноста, информации и комуникации, а со 813 евра следуваат вработените во телекомуникации. Финансиско-услужните дејности просечно плаќаат по 793, што е приближно колку и вработените во осигурување и пензиските фондови. Дното од најниските плати го поплачуваат професиите кои кај нас традиционално се потценети и пазарот на трудот никогаш не им бил наклонет, иако одговорноста воопшто не е мала. Така, на продавачите и лицата вработени како обезбедување, платите им се околу 16.000 денари. Работниците во текстилната и кожарската индустрија допираат до 17.000, а до 18.000 денари се движат вработените во угостителството. Со примања од речиси 20.000 денари, нивото малку повеќе го дигаат вработените во уредување и одржување на објекти, како и поединечни занаети. Ова е моменталната состојба со највисоко и најниско платените професии кај нас и заклучокот е јасен. Просекот од над 33.000 денари го креват непосредливо помал број на вработени од оние кои се со најниски. На кој лифтот му оди надолу е јасно.